Во периодот на присуството на сезонскиот грип и вирусите, имунизацијата кај населението е се поголема. Во Центарот за јавно здравје Кочани, бројот на вакцинираните граѓани постојано се зголемува. Иако сезоната на настинки и вирози започна, досега до нашиот епидемиолошки одел во Центарот за јавно здравје немаме добиено ниту една пријава на заболен од грип. Што се однесува до имунизацијата, односно вакцинирањето против грип, досега одзивот на граѓаните и интересот е многу голем. Конкретно, што се закочани од 850 вакцини, имаме употребено 707 вакцини, значи тоа е околу 84%. Во Виница од 450 вакцини се вакцинирани 386 лица, и 186%, значи еден многу висок опфат. Нешто помалку во Пехчево 150 вакцини се употребени, Берово 200, значи 60 и повеќе посто, што зборува, реков, за фактот дека одзивот и интересот на граѓаните, како и предходните години, и оваа година е голем. Од 15 до 64 години е најголем интерес на возрастната група на тие граѓани. Имаме и помлади од нив, меѓутоа тие се помалку. И најчесто се тоа возрастни лица, стари лица и хронично заболени лица. Исто како што и препораките се да бидат токму ова група на граѓани со хронични белодробни заболувања, со хронични срцеви заболувања, кардиоваскуларни заболувања, потоа диабетичари, астматичари, значи токму таа група е и најмногу заинтересирана. Вакцинираните граѓани задоволни од ваквиот начин на заштита од вирусите и можноста вакцината да ја примаат во Центарот за јавно здравје во Кочани. Сум задоволна од вакцините и затоа сега идам. Подобро преминувам, немам инфекции, немам прележано грип, температура. Трети пат се вакцинирам, имам осетливо грло. Оти сме стари, хронични сме и за да бидеме подобри. И па добро за сега. На временото обезбедување на потребниот број на вакцини за општина Кочани и општините кои ги покрива Центарот за јавно здравје од нашиот град ќе придонесат за намален број на вирусни заболувања и ширење на вирусите. Останува апелот на Центарот за јавно здравје Кочани по старите и болни лица да се вакцинираат како превентива од сезонскиот грип.